Лани почна, а пред десетина дена продолжи од таму каде што минатата година застана. Министерството за одбрана, локалната самоуправа и владата преку инженерскиот батальон на Македонската армија ја продолжија реализацијата на акцијата за чистење на крајбрежјето на Преспанското езеро. Планираме плажата да ја продолжиме до викенд на селбата Претор и да се споиме со она место каде што лани ги чистевме плажите. Мислам дека ова ќе биде недолгата плажа во Република Македонија и најубавата плажа на Преспанското езеро. Со акцијата завршивме веќе во неколку села, во Подмочен и во Грнчари, и ќе продолжиме се до оној момент додека сите плажи не бидат добро суредени на Преспанското езеро. За околу 1 до 2 месеци планираме да заврши целата акција околу Преспанското езеро и следната фаза е расчистување на крајбрежјето на потегот помеѓу Сиркан и Отешевот. По активностите од минатата година, туристите се вратиле во Преспа. Годинава се очекуваат во поголем број и велат, владата Преспа не ја заборавила. Природата го вратила сјајот, но тие се тука да го дополнат тој сјај. Владата обезбедила 35.000 литри гориво за механизацијата. Речни корита во Грнчари, Подмочани, како и одводни канали, во предходните денови се чистеле, додека денеска се пробиваше плажата од Сливница кон Претор. Во плани на општината, исто така да го поправи стариот пат кој што го поврзуваат Претор со Сливница. Ова е голем придонес за туристичките работници кои што сакаат да вложат во општината и на сите оние кои што ја посетуваат Преспа. Општина Ресен е општина која што 30 години не вложувала во туризмот, него се уништувало и затоа оваа акција е од големо значење за општината и за градот Ресен. Има нови инвестиции, има многу заинтересирани кои што сакаат да инвестираат. Се надеваме со законот за давање на концесии на плажите, дека најголем дел од луѓето, од оние туристички работници кои што сакаат да вложуваат, ќе им дозволиме. Дори можам да се пофалам дека ланската година ние не наплаќавме такси. Од Министерството велат дека се свесни за тоа дека годинава нема со се да завршат, но затоа велат година ќе продолжат оттаму од каде што годинава ќе запрат.